штета од ова законско решение? Да, знам дека не ве интересира. Судиите. Има многу чесни судии и многу чесни обвинители. Американската амбасадорка кажа дека има 8% доверба во правосудството и, овај, меѓународни релевантни истражувачки куќи кои што кажуваат дека ние како држава, Република Македонија, сме на дното по борба со корупција. Може. Благодарам. Толку е малициозно да зборувате за тие хидроцентрали, а како партија не поднесовте ни една кривична пријава, кога во државава го имаме најмладиот премиер Душко Заев кој што влезе во енергетскиот сектор. Значи, сега немојте од една страна да спомнувате нешто што нема никаква врска, од друга страна Душко Заев регистрираше компанија и веднаш влезе во постапка за добивање на тендери. Значи, ве молам, немојте да зборувате понатаму. Зборувате тука таа година, оваа година, Колева, ве молам, погледнете ме. Дали струјата до сега поскапе за 30%? Да или не? Дали за една година производството на електрична енергија во оваа држава е намалена за 30%? Да или не? Дали за 3 години производството за електрична енергија е намален за 1 терават час? Да или не? Дали ќе се поскапи струјата за минимум 10% за неколку дена? Да или не? Тоа одговорете. Има збор.